Pa više je prečinan da li možeš bilo kada da ostaneš čist. Mislim, kad nas je samo poproblematično, to sad da kažem, kad nas je u starci mnogo labok ovo, da ne kažem zbora, da ne go kažem, ne, volkanicita. A, negdje ta više stanova mnogo seriozno, strašno i je cela Evropa. Ako sakam, ja tako da vidite ki izborite kako pominuvati, ki stane mnogo, mnogo, mislim, mnogo neseriozno, a, duri banalno zloto. Мислам, многу, многу опасно може, на опасна страна може да отида. Која се такви времења, на сите морални и етички принципи и норми што ги имаат луѓето, дури најчистите паѓаат, бидејќи таа војна е војна за обстанок. Војна, војна кога и кој има војна за обстанок, тогаш више малце помалце се зборува за чистина, како што кажав, да. Ако реалноста што ја живееме е македонски филм, во која категорија би ја ставиле, односно, во каков филм живееме ние денеска според вас? Лош. Кратко кажам. Знаеш како ви кажат, на добар филм можеш да најдеш 1000 мали, но лош ни една. Оти е лош. Ево, таков живееме, за жал. Мислам, не знам што да кажам сега. Не звучи таа многу оптимистично можда, меѓутоа факт е дека ние преценуваме доволно луѓе веќе. Мислам, се празни државата и кога немаш луѓе, немаш подела за филмот, така? Нема кој да глуми веќе во филмот, така да кажам.